Поздрав за сите, јас сум Љупчо ХД. И денеска, значи, ќе снимаме GTA 5 на New City Roleplay серверот. И као што гледате, моментално сме во кола. Значи, има многу големи новости за вас. What the fuck, овој што се купува за 130 милиони. Значи, големи новости имам за вас, тоа што имам моја приватна организација и тоа што собрав многу пари. А наскоро исто така ќе купувам и CSGO, можда за еден-два дена. CSGO на Steam, така да ќе има и видео со CSGO. What the fuck, вилата ја продал. А овој газдата беше на вилата, Сантиаго Бианчи, како да е. Значи, одиме сега накај приватната наша. Е, као што видите, по лидери. Као што гледате, лидер сум и на што сум. Оно е членови, мислам дека нема никој и немам примано многу. Сега ќе почнам да примам, зашто правев мала пауза, не бев многу на PC. Значи, се доближуваме до приватната организација. Тоа е оваја. Опа, shit. Ева приватната организација, значи, Вуди ми ја скрипташе. Пари не прашувајте колку е, глава ќе ве боли. Значи, ова е вилата, препишав на брат ми, оваа 100-собна вила, тука ми стави Вуди. И овие се од приватна организација Коли. Овие тука три хантлиња и тука уште еден и навака има уште простор. Исто така и оградава ја намести Вуди, се тоа. Еве, и ова не е се, немој да мислите само ова е, има надолу уште. Е, кој што гледате, тука ни е портата. И стигнавме до овој дел тука каде што има султани, каде што има НРГ. What the fuck, плата добив. НРГ, каде што има НРГ, Маверич, тука е седиштето на Golden Lions. Дали беше? Golden Palmas, не Golden Lions. Тука имаме туризма, тука скриптано е се и тука ни се наоѓа нешто како складот и канцелариите, тука ни ганпекот, е, ќе земеме нешто. Ганпекот ни е тука. И тука ни е друга канцеларија и тука ни е као за седење, исто тоа правиме на РП, го киндапиравме АРМ лидерот. И интересно е, не е лошо, кој сака инвајт кај мене нека ме бара на бројот, кој број беше? 4037. Исто така, значи, као што гледате, имам 38 левел сум, имам 1057 часови, 28 години и имам неверојатни 78.4 милиони и уште 300.000 у џеп. И не знам кога ги собрав, да, имаше голема акција на НЦ, ни враќа имот на банирани играчи. Ја имав докази околу 30 милиони што ми вредеше имот. Мислам, ми вредеше поише, али само за 30 милиони имав докази. И ми ги врати Вуди. Вуди Фирензо, имаше голема акција на враќање. Исто така сѐ уште има акција на враќање на хакнати акаунти. Само на Федерико треба да му се обратите in-game или на ФБ групата. Значи, сѐ ви покажав околу приватната организација, исто така као што гледате, не е како кај сите Сан Андреас, кај мене има некој худ стаено, худот е од GTA 4, као што гледате тука оваа мапа, доле ше десно и оружјата, и само парите не се гледаат. Тоа на стат, односно во лична карта треба да ги гледам. Значи, нишанот е друг ше и звукот и некои други работи. Интересен худ. Мислам сите дека може, нема врска тоа дали имаш јак или слаб компјутер. Ја немам нешто јак, слаб имам. И да, ви кажав, мислам дека за CSGO ќе ја земам за еден или два дена на Steam. Опа. И тоа е сѐ за ова видео, значи сега да ја покажам приватната организација и кој сака да земе инвајт, нека ме бара на 4037. Мислам дека тој ми беше бројот. Тој ми е бројот. И тоа беше сѐ, значи, донирав за приватна и слично. Акаунт, ако сака некој да го купи мојот, не може. затоа што многу ме прашуваат да ми го купат акаунтот, но не го продавам. Може да го дам на некој другар нека да поигра па да ми го врати, иначе не го продавам. Имам 78 милиони 400 и предложете коментар што да купам од тимот. Така да, како што кажав, тоа е сѐ за ова видео, доколку се свиѓаше, лајк, шер, сабскрајб и се гледаме до наредното. Поздрав!